Почитувани медиуми, почитувани граѓани. Сервилната и предавничка политика на власта ја доведе Република Македонија и македонскиот народ пред тешки моменти, пред бришење. Малку им беше продажбата на името со Грција, па сега тргуваат со најсветото, особено за нас Прилепчани, а тоа се нашите борци од народноослободителната борба. Се тргува со илјадници знајни и незнајни херои кои својот живот го положиле за борбата против бугарскиот фашистички окупатор и придонесле за слободата на Македонија. Еве, денеска прашувам оттука, каква е таа администрација која брутално и крвнички погубила 18 мина во масакарот кај Дабница? Од кого биле убиени народните херои Орде Чопела, Кире Гавриловски, Борка Талески, Мирче Ацев, Кузман Јосифовски Питу и другите 650 жртви, колку што дал Прилеп во НОП? Дали според нив загинале залудно, борејќи се за своја држава? За жал, за власта ништо не е свето. Таа гази се. Затоа заедно, сплотени, да им кажеме доста е. Доста е со распродажбата на нашиот идентитет, јазик, култура, традиција. Како политичка партија, која својата идеологија ја темели врз вековната борба за слобода, нема да дозволиме Прилеп да биде понижен. Прилеп е град херој и како таков ќе остане бранител на светите идеали за свој и на своето. Го повикуваме секој добронамерник да не поддржи, да го крене својот глас. Сега не е време за партиски препукувања и поделби. Сега е време за сплотеност, да се избориме заедно оваа власт да падне. Ви благодарам.